Civil Media. Добар ден. На четвртата пресконференција на Цивил Центар за Слобода по завршувањето на овој изборен ден во првиот круг на председателските избори во Република Северна Македонија. За оваа пресконференција предвидовме само неколку сумарни податоци и еден прелиминарен поглед на овој изборен ден. Пред се можеме да кажеме дека Цивил Центар за Слобода го проследи првиот круг на председателските избори со 160 наблюдувачи, мобилни наблюдувачи на терен. До затворањето на гласачките места во 19 часот, во аналитичкиот центар на Цивил стигнаа 172 извештаи за регистрирани нерегуларности во повеќе од 300 избирачки места. Напоменуваме дека секој извештај содржи еден, односно најмалку еден облик на нерегуларност, а некои извештаи содржат и до 3 или 4 нерегуларности, односно различни категории на нерегуларности кои се сумираат во извештаите на нашите наблюдувачи од терен. Во текот на денот, на изборниот ден, почнувајќи од 7 часот, па се до 19 часот, кога, впрочем, трае и изборниот МОК, забележуваме многу сериозно, многу агресивно кршење на изборниот МОК од најразлични политички и други ентитети. Ќе продолжиме понатаму со утврдување на фактите на теренот и секако дека ќе ги обелодениме сите детали во врска со ова груба навика на политичките структури да го кршат изборниот МОК како тој да не е прохибиран, односно регулиран со законот. Наблюдувачите на Цивил пријавија два случаи во кои самите биле оневозможени да проведат наблюдување на изборниот процес во две избирачки места, во Тетово и во Охрид. Ова можеме да кажеме дека е извесен напредок во однос на предходните изборни процеси, кога можевме да регистрираме, да нотираме, да сообщиме дека најмалку по десетина случаи, груби случаи на обструкции на наблюдувачите на Цивил се случува во текот на изборните денови. Овој пат со два случаи и неколку помали кои сепак нема да ги ставиме во извештаите, можеме да кажеме дека е извесен напредок, но за разлика од наблюдувачите на Цивил, можеме да кажеме дека полошо поминаа неколку новинарски екипи низ целата земја, именно новинарските екипи на повеќе телевизии и други медиуми, како што се Новинска агенција, Вестник и така натаму, беа спречени во извршувањето на нивната професионална задача. Цивил реагираше остро во текот на денот, се надеваме дека во останатиот дел од денот, во вториот дел од денот, оваа состојба се подобрила. Меѓутоа, мора да се има предвид дека избирачките одбори повторно во нашите регистри не се прослави, иако Државната изборна комисија вети дека ќе направи напори да направи подобра обука, повеќе подобра, поквалитетна и подолга обука на членовите на избирачкиот одбор, на избирачките одбори ширум земјата. Меѓутоа, очигледно е дека политичките структури имаат повеќе моќ и ги диктираат поинаку условите за нивната работа. Се чини како избирачките одбори, дел од нив, дека забораваат на тоа што е нивната основна задача, а тоа е спроведување на фер, регуларни избори, почитување на процедурата на изборниот законник. Очигледно за дел од нив тоа не е приоритет, туку е приоритет да ги следат партиските задачи. Понатаму, во пет случаи, значи тоа се петте случаи во случаите со медиумските екипи, меѓутоа исто така бележиме и дека значителен дел од пријавените нерегуларности се поврзани со избирачкиот список. Ова наспроти уверувањата на институциите во предизборниот период, и наспроти нашите аларми дека избирачкиот список не е во добра состојба,
тоа се покажа дека цивил беше во право. За жал, утврдивме голем број нерегуларности кои беа предизвикани токму од избирачкиот список, односно досега според извештаите на нашите наблюдувачи, од тие извештаи што се досега потврдени, најмалку 150 лица во 40 избирачки места ширум земјата биле спречени да го остварат своето право на глас токму поради избирачкиот список, односно заради тоа што во изборниот законник имаме такви ситуации кои предизвикуваат повреда на правото на глас. Цивил, Центар за слобода, како Организација за човекови права и слободи, смета дека е крајно време институциите посериозно да се занимаваат со избирачкиот список, како и со изборниот законник, и да спречат понатамошно кршење на правото на глас, видејќи тоа право е уставно загарантирано и е едно од фундаменталните човекови права и слободи. Само што добив извештај во проценти, за жал, изборната администрација повторно се појавува како водечки предизвикувач на изборни нерегуларности според извештаите кои досега се обработени во аналитичкиот центар на Цивил, и тие се присутни во 65,1% од пријавените нерегуларности. Значи 65,1% од 172 извештаи содржат податоци за кршење на изборните процедури, изборниот законник, упатствата за спроведување на изборите на избирачките, на изборната администрација, додека забележуваме горе-долу стандарден процент на застапеност на политичките партии како причинители на изборни нерегуларности. Во овој случај 9,5% од извештаите содржат информации и факти за тоа дека политичките партии предизвикале изборни нерегуларности. Овој процент, иако е навидум низок во однос на тоа што се однесува до изборната администрација, која е застапена со 65,1%, не значи дека политичките партии всушност се причинителите и преку изборната администрација действувале на начин кој го попречил гласањето, односно повредил некое право, односно гласачкото право. Избирачкиот список, како што споменавме, во извештаите изразено во проценти, е 21,1% од сите нерегуларности кои се рапортирани од страна на наблюдувачите на Цивил, се всушност поради избирачкиот список. Освен избирачкиот список, изборната администрација и обструкцијата на работата на медиумите и на наблюдувачите, можеме да забележиме уште неколку сериозни случаи на нерегуларности, од кои еден обид за подкуп кој е регистриран во Дебар, каде што исто така се забележуваат и притисоци од страна на одредена политичка партија. Луѓето се на терен, се уште ги испитуваме сите факти поврзани со оваа ситуација во општина Дебар, и дополнително ќе излеземе со уште повеќе детали во врска со ова денешното гласање таму, каде што исто така освен председателски избори прв круг се одржуваа и избори за градоначалник. Што се однесува до Дебар, забележано е преголемо присуство на полицијата, и тоа специјална полиција, односно единицата за брзо распоредување, и сериозна тешка механизација, односно возила, оклопни возила од типот Хермелин од полицијата, кои според јавувањата на граѓанките и граѓаните на Дебар биле претерано присуство на полицијата без основа, односно без никакви најави дека ќе има некакви посериозни нарушувања на јавниот ред и мир и на изборниот процес.
Имаме еден случај во кој имаме сведоштво за вработен во администрацијата кој говори за тоа дека бил принуден да направи список со сигурни гласачи. Ова е еден од случаите кои Тимот на Цивил најмногу го вознемири, бидејќи има звучи, има вкус на некое минато кое мислевме дека сме го надминале, меѓутоа очигледно овој еден случај упатува на постоење на некои стари практики, да се надеваме дека е изолиран случај, меѓутоа остануваме отворени за понатамошни извештаи од теренот за присуството на фамозните списоци. Исто така, евидентирањето на гласачите е забележано како нешто што не име туѓо на партиските, односно политичките структури. Евидентирањето на гласачите беше забележано во речиси сите општини каде што од каде што доаѓаат извештаите на нашите набљудувачи и се работи за групи или поединци кои работеа на тоа да евидентираат колку гласачи излегле, кои гласачи излегле, за потоа да се впуштат во дополнителна мобилизација, што исто така представува и кршење на изборниот молк на денот на гласање и се разбира, подразбира и други прекршувања на гласачкото право, односно на изборниот законник. Што се однесува до евидентирањето, евидентирањето не им беше туѓо ниту на дел од набљудувачите кои беа во избирачките места, а ниту на членови на избирачкиот одбор. Толку имаме за сега, се разбира дека ќе излеземе со нови информации, со повеќе детали, почнувајќи од уште од вечерва, а се разбира во текот на наредните денови ќе излеземе со уште извештаи, односно анализи на состојбите на овој ден. Тоа што за крај би сакал да ви го соопштам, доколку нема прашања, се разбира, е дека околу 9 часот и 30 минути вечерва очекуваме да дојдат наши соговорнички и соговорници кои ќе говорат за оценките на изборниот ден, како и за целиот изборен процес. Ќе наши соговорници во 21:30 ќе бидат професорката Јасна Бачевска, Зоран Иванов и познатиот Сашо Ордановски. Се разбира, на нивке им се придружат уште неколку луѓе кои се дел од аналитичкиот тим на Цивил, кои со јавноста на од овој пресцентар ќе споделат уште сознанија и своји анализи и коментари за тоа како помина денешниот ден, а се разбира како поминува и воопшто изборниот процес, односно председателските избори. Дали имаме прашања? Добро, до следното видување, останете со медиумската платформа на civilmedia.mk. Благодарам. Civil Media.